Успешен втор дел од сезоната има каратистите на Шарпланинец од Тетово, кои на пет меѓународни надпревари освоија повеќе од 50 одличија во сите категории. Карате клубот Шарпланинец имаше успешен настап на два квалитетни меѓународни турнири изминатиот период. Тетовските каратисти најпрво учествуваа на меѓународниот карате турнир Гран При на Ниш во Србија, каде освоија 10 одличија, од кои дури 4 златни. Во неделата каратистите на Шарпланинец учествуваа и на меѓународниот турнир по повод ослободувањето на Скопје 13 ноември, кој беше во организација на карате клубот Цветан Димов од Скопје. На надпреварот кој се одржа во спортската сала при Факултетот за физичка култура, Живе Петровски освои златен медал, додека Михаела Сапунджиевска и Стефан Илиевски беа второпласирани во нивните категории. Бронзени медали освоија Ива Крстевска и Арбион Велии. Оваа сезона за карате клубот Шарпланинец е историска, затоа што на многу турнири како во државата, така и надвор од неа, нашите деца освоија многу медали и мислам дека до година ќе се трудиме да ја направиме уште побогата ова отколку што беше претходната сезона. Сега со овој турнир вчера што беше во Скопје, ја завршивме таа втора полусезона што се однесува до меѓународните турнири во нашата држава, ни преостанува само уште меѓународниот турнир во Београд кој што е на програмата околу крајот на овој месец. И за оваа година сме завршили. Карате клубот Шарпланинец моментално број околу 50 на членови, што мислам дека е некоја си оптимална бројка. Оваа година успеавме да се надминеме и како клуб и ние како тренери со Ивица, затоа што на државното првенство во Скопје 8 дечиња освоија медали и автоматски со тоа се репрезентативци на оваа држава. 7 од нив заминаа на Балканијадата во Бања Лука, од кои што две деца за малку не донесоа и од таму. Одличија, така да јас сум презадоволен. Се надевам дека до година таа бројка ќе расне и ќе видиме што повеќе во репрезентација. Во карате клубот Шарпланинец членуваат 50 на деца од Тетово и околината, кои во вториот дел од сезоната учествуваа на 5 меѓународни надпревари и освоија 50 на одличија. Јас се викам Живе Петровски, 12. Колку време тренираш карате? Една и пол година. А кажи ми што имаш освоено до сега медали? Имам 3 трети место освоено, едно сребро и на вчерашниот турнир злато. Јас се викам Стефан Илиевски, тренирам 8 години. Што имаш освоено медали? Имам освоено повеќе златни медали. Лани бев државен првак во такмичењето во Кавадарци. Јас сум Михаела Сапунджиевска, тренирам веќе 4 години, имам 10 години. Оваа година бев на 5 надпревари. Меѓу тие надпревари ја освоив 3 втори места, едно трето и едно прво место. Бев државен првак, бев на балканско такмичење во Бања Лука. Јас сум Ива Крстевска, јас тренирам 5 години и имам повеќе златни медали. На кој надпревар имаш освоено златно? Ниш Open, на Металург и втора на државна. За каратистите на Шарпланинец до крајот на календарската година останува уште учеството на меѓународен турнир во Белград, Србија, а сите овие надпревари се бодуваат за влез во репрезентацијата на Македонија за учество на Балканијадата која ќе се одржи во месец мај идната година.